Околу 70% од возрастната популација во општина Гевгелија е веќе вакцинирана со две дози. До сега трета доза вакцина на вакциналниот пункт во Гевгелија примиле над 2300 лица. Директорот на Гевгелиската болница Димитар Крджев вели дека Гевгелија е на прагот на колективен имунитет. Во пунктот за вакцинација во Обшта болница Гевгелија до сега се вакцинирани со две вакцини над 13200 лица. Додека пак трета бустер доза примиле над 2300 лица. Процентот на ревакцинирани лица кај возрастната популација е околу 65%, но кога кон таа бројка ќе го додадеме и бројот на вакцинирани во соседните земји, како што беа Србија и Бугарија, тогаш предпоставам дека се приближуваме кон магичната граница од 70%. Веројатно, многу близко сме до стекнување на колективен имунитет, што се надеваме ќе ни помогне во справувањето со пандемијата во пресред на следниот бран со омикрон варијантата. Гевгелија важи за една од општините со најголем опфат на вакцинирани лица против COVID-19. Според последните информации од Институтот за јавно здравје, заклучно со 19. декември, во оваа општина со две дози се вакцинирани 63% од популацијата над 18 години. Таму последниот период е намален интензитетот на имунизација и секојдневно на вакциналниот пункт се јавуваат по 30 пациенти кои ја примаат третата доза. Како што не информираше директорот на Гевгелијската болница Димитар Крджев, станува збор за повозрастната популација.